Моето име е Никола, јас сум минатогодишниот добитник на стипендијата на Македонија 2025 за постдипломските студии на глобални јавни политики на Руската председателска академија во Москва. Самата програма содржи два модули. Првиот се фокусира на државите БРИКС, додека вториот примарно се фокусира на Русија. Професорите кои што се дел од оваа програма доаѓаат од различни академски средини, но се со големо и богато академско искуство, имаат докторати од Харвард, Оксфорд, Универзитетот на Цирих и така натаму, што навистина придонесува за една многу интересна и продуктивна настава за самите студенти. Колегите доаѓаат од скоро секој дел на светот, конкретно во мојата група, мислам дека нема континент од каде што немаме студент. Самите предавања се одржуваат во мали групи, од 10 до 15 луѓе, и се на англиски јазик, и обработуваат теми кои што се актуелни во областа на policy making. Мислам дека самата програма е совршена можност за стекнување на огромен број пријателства и контакти, кои што понатаму би биле од исклучително значење за продолжување на кариерата на било кој студент. Животот во Москва исто така е доста интересен, од проста причина што ова е еден огромен мултикултурен град, има многу што да се види, од огромен број на музеи до кафулиња и дискотеки кои што се навистина интересни, од проста причина што ги има во голем избор. И мислам дека кој и да дојде овде би се осетил како дома.